индекс од кој што со боја го оценува квалитетот на воздухот е во дебела црвена зона, дури и виолетова, ако ја воспоставиме на европско ниво, има и виолетова, значи најтрагично високите концентрации. Останува сега кои се ефектите врз здравје, кога рековте што имаме не само што имаме магла, него имаме уште по-сериозен протеинник, а тоа е ковидот, каде што синергизмот меѓу ефектите на аерозагадувањето и на ковидот ја база да се потврдува веќе во се поголем број на студии. Така да ефектите се уште поголеми сега во оваа комбинација на овие два хазарди. И посебно што и двата примарно одат преко респираторниот систем, меѓутоа аерозагадувањето знаете дека делува и на кардиоваскуларниот систем и болестите, а пред се смртноста доваѓа од таа зона, болестите на срцето и на мозочните крвни садови. Значи едно прилично ризична, прилично трагична слика на која што сме изложени. Нашите наоди ние ги прикажуваме на годишно ниво. Последниот наод од минатата година кажува да околу 20% од население од смртните случаи му припаѓаат на аерозагадувањето. Нашите здравствени податоци за сега ги даваме преку проценка на смртност. А дневната проценка на болнички приеми или заболувања од белодробни болести не ни е усовршена информатичкиот систем и ќе почекаме малку за тој тип на здравствени податоци. Добро, може би ете од здравствен аспект, иако е неблагодарно да се споредат предвидувања, сметате ли вие дека ќе има зголемување на смртноста, кога споменавте COVID-19 и загадувањето сега во моментот кај нас одат рака под рака? Значи, генерал, сигурно ќе има зголемување. Знаете се, поради COVID, поради тоа што COVID-от ја зголеми смртноста, во општата бројка верувам дека општата смртност ќе биде исто така зголемена. Иначе, општата смртност во државата беше од околу 20.000 смртни случаи годишно, при што нели во проценката за аерозагадувањето, отприлика 20% му припаѓа на аерозагадувањето. Бидејќи имаме синергичен ефект, сигурно зголемената бројка на смртни случаи кои би се појавила заради ковидот, ќе си го носи понатаму тој процент од висок од аерозагадувањето. Ние, ковидот ни почна во релативна сезона, кога беше крај на грејната сезона, сега е баш вистински за жалосен предизвик. Сме во сред на овој грејна сезона и двата фактори интензивно делуваат. Да видиме до крај на годината кои бројки ќе добиваме, меѓутоа очекувам навистина потрагични резултати во однос на смртност. Дали постојаното носење на маска во овој случај може да даде негативен ефект или препораката е сепак колку што можно повеќе да се носат заштитните маски? Големината на честичките на COVID вирусот е помала од овие на PM2.5 честичките. Значи, уште по ефикасни маски ни требаат за COVID-от. Истражувањата дори од CDC Атланта, центарот во Америка, покажуваат дека овие памушните маски и хирушките маски само 50% ги штитат капките на вирусот, а N95 нешто поголем процент, а N95 е на некој начин исто, во тој 50 до 60% ефикасен према честичките. Значи, секако дека маски сега веќе мораме да ги наложиме, односно да ги предложиме, не може да се нареди од здравството, да се носат заради двата хазарда. И пак ќе кажам, тоа не е 100% заштита. Тоа пак не значи дека оние сите актери кои што треба да го намалат аерозагадувањето со своите мерки од централна, локална власт, па до индивидуите во користењето на возилата, не треба сега да се амнестираат од акции против аерозагадувањето. Останува тие акции да си течат, не е решение недвижање на луѓето заради пандемиски услови, меѓутоа во овие услови немаме други препораки. Заштитата мора да биде со маски и тоа што поефикасни во однос на филтрирањето.